Заводот за заштита на спомениците на културата и Музејот Битола е годинашен добитник на наградата Музеј на годината за новоотворениот музеј во Ресен, Спомен куќата на Татарчеви, која секоја година ја доделува Македонскиот национален комитет при Меѓународниот совет на музеите ИКОМ за особени достигнувања во музејската дејност. Директорот на оваа установа Зоран Алтипармаков вели дека наградата е од особено значење и е потврда за нивната работа која континуирано се одвива во делот на музејската дејност. Наградата која што ја добивме оваа година за најдобар музеј на Македонија ја добивме од страна на регионалниот комитет на ИКОМ, меѓународна организација, и Спомен куќата на Татарчеви е прогласена за најдобар музеј на Македонија во 2017 година. Наградата е од огромно значење за нас, значи покажува дека она што го правевме со засилено темпо на сите колеги кои што учествуваа во сето тоа, тоа е најголем нивни допринос, дојде како една сатисфакција и потврда за нашата работа, која што континуирано се одвива во делот на музејската активност. Спомен куќата на Татарчеви беше отворена пред една година. Нејзиниот ентериер е амбиентално облагороден со оригинални предмети од куќата на Татарчеви од крајот на 19-тиот век и почетокот на 20-тиот век. Во куќата се изложени осум восочни фигури, како и сликарски композиции кои бележат историски моменти, односно Ресенското советување на Македонската револуционерна организација МРО во 1894 година, како и Ресенската чета на војводата Славојко Арсов.